Evo se, Matve, si pivneme za druge rad Tito. Slušaj, svaka čast na ova medijumi, vej. I poslije 41 godina od smrta na druga rad Tito, oni ne podsjetija na druga rad Tito. Ajde, neka počeo ovo mir. Neka si počeo ovo mir. Ja sam voduševen i od Facebook, brat. Ja, što vi kada tamo? Pa sjekoj vtor čovjek na Facebook na 4. maj pišuješ za Tito i samo najuvo izbora, vej. Ba, svaka čast, mislim, to je inteligencija, vej. E, a služe, 4. maj jest da go tepa, goce, tepa, na 4. maj. Ali 4. maj si je rezerviran za druga rod Tito, da da razčistime. Сега, ако те слушат бугарите, ке ти дадат гратис бугарски пасаж за ово, шоко збориш. Бугарите за петалов да ми се падат, ми разбираш? Знаеш ли која величина беше друга рот Тито, бе? Абе, кумре на погребот, имаше 200 делегации од цел свет, абе, то цареви, краљеви, премиери, председатели. Знаеш кој бевме ние за, у тоа време за грците и бугарите, бе? Американци, бе? Абе, американци бевме. Дефинитивно. Ви, да не беше Хрватот, ние денеска немаше да имаме држава. Додуша, они поапси пола интелигенција, ама другата половина ни ја остави. Да, бе, да. Добар човек, бе. Поштено, право славјанска душичка. Свака чест. О, здраво! Пак пиете, а? А мам бе више, има ли крај бе ова? Помши, ке ние денеска пиеме во спомен на другарот Тито, Бог да му ја прости душичката. Боже. На 4. мај нели му беше денот кога ти бе искочи од дома? А? Се фати за некоја работа, донесе некој динар, или само пиеш, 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 пиеш. Има ли бе крај? Без брзање, не се кире, нема потреба нервоза, бе, женичка. Еден ден има да те направам богаташица, не го слушай са. Ом се со комшијава ќе домезим ова сардинава, ќе допивме вино, да ни докупиш уште една сардина и винце. Ја да ви докупам? Да. Значи нема сардина, нема вино, нема пиво, нема ништо. Разбираш, празен ти е фриждерот од тоа твое пиење, аман више. Деве, шо се нерви? Деве, комшивке, па шо толку се... Е. Ама дотерана, на кај град, а? Браво, комшивке, браво. Не иземај за кусур, сега е у она паузана, како си ка? Мено, бе, мено. Како? Мено, мено пауза, е, мено тоа, пауза. Мено, мено. Добро, мено. Како? Е. Та е ведно 500 часа, сега го продужија полицискиот час, си имам закажано. Абе, сине, жими тебе, ти викам, немам денар од джепе, ако ми веруеш. Де, вчера немаш, денес немаш, утре ке немаш. Па имам баре тамо од мајка ти и кажа, другарот Тито, стај ме, чекај, бе, чекај. Еве ти спор, не, чекай, бе, шо... чувај ги, ќе ни треба. Зашо бе? За спортска прогноза, зашо? Извини, комшо, за спортска. Ајде, тере таму, најде мајка ти таму по бани. Добра, полека бе. Ој, са пари, само пари. Ајде, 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 за другарот Тито. Да ни живе другарот Тито. Здраво, тато. Еј, здраво. Да ти раскажам ја тебе една кратка лекција за криптовалути, сакаш? Еј, криптовалути, комшеке, а? Да. Биткоинти, миткоинти, а? Тоа. Тоа е ѓаволска работа, бе, комшиве. Е, да, ќерко комшу право, тоа би... Биткоин, биткоин. Тоа е ѓаволска работа. Абе, што се разбирате, бе? Кака? Абе, пак си светнат, бе, иди одмори дома, малце, бе, одмори, бе. Де, бе, иста ко мајка ти змија, бе. Тварно, значи... Значи, не можеме на рад другарот Тито да го прославиме денот. Другарче, уш еднаш на здравје за другарот Тито, да сме здрави и живи уше 40 години. Толку да си го славиме после кој го шиша. Така е, ви, ви. Бог да го прости уште еднаш. Него, слушај бе, комшо, ќе играме ја и ти спортска? Ќе играме, бе, комшо. Дал да играме бразилска втора лига или да играме аргентинска трета лига? Ќе играме аргентинска трета лига, ќе платиме на оваа Бока 3 јуниорс, двојка да те по гости. Чека бе, ја колку шо гледав у Билтен, Бока 3 јуниорс е последна на табела, а игра против тие што се први на табела. Како мислиш дека ќе победат на гост? Ти, знаеш ли бе кој е капитен на таа Бока 3 јуниорс? Тито Запата. Тито е капитен? Па чиве, Тито е капитен. Еве ми ги последниме 100 денари, уплаќаме на Тито, еј. Конше е... Конше е Тито. Да, бе. Еј, од мене 100-200 денарчиња. Ставаме, кој е силно, значи утре ќе рујеме 500 денари. С Богом си ромаштиот, има и за сардина, и за вино, и за мортадела. Да живее Тито. И Гоце, комши. Гоце се разбира, бе, ајде. Ајде, да живее.